Слушајте, бидете озбилни, иде шефот од партија, треба да изгледа ко да работиме. Па нормално дека не ми се допаѓа. Шо сеа, шефот ќе дое? Јас шо ќе правам, солитер ќе играм. Нема да играм. Доаѓа шефот, сите гасиме солитер. Не ми се допаѓа. Нормално не ми се допаѓа. И дај да видам, ајде тоа. Шо направи, исплати парите таму? Не, шефова. Добро. И колку лајкови имаш стиснато? Бе, јас десетина. А коментари пише? Еден само, колку стигнав, шефе. Еден. Знаеш дека тоа е малце. Ама, ќе пишам, бе. Добро. Имам и лажен профил еден. Значи, ќе направиш уште 17 лажни профили, рековме дека 18 мора да биде. Океј сме така? Да, да, јасно, да. Епа така. Добро, океј, дечки, значи стискајте лајкови кои што се договоривме, знаете другото се, и коментарите и такви работи се си знаете, се гледаме. Шефе! Што е, бе, Златко? Ништо, не, нема веза, нема веза. Океј. Многу е ладно, многу е ладно. Значи, немаме греење на работа, немаме греење. А баш вчера ја платив фактура за ќебиња за палмите. Ќебиња за палмите, а тука греење нема. Избањете се, бе, да умрем. Пред некој ден платив ни за туширање на палмите. Да, за туширање. Тука ни вода нема. Ни топла вода, а нема ни ладна вода. Шо ќе правам? Хе. Е, што ќе правиме со ова сега? Ќе измислам некој мим, живе, не. А со личните карти? Ќе кажам деновиве ќе не донесат, шо? Не, нема да дознае. Абе, да знаеш како пе ќе се изнервира. И вие двајца најдовте? Ја не знам што има проблемот. Ја еднаш поминав 234 општини у Македонија за еден ден. Овие дебили не можат да најдат 20 гласачи. Има тука 24 сата. А? Како? Македонија има 80 општини. Не сум сигурен баш.